Vi dico che esatto che come vivono presente. Come sarà questo? Ma io credo che il malattia sarà questo sul bagno. Ah, si è chiamato. Είμαστε. Τι μέλη είναι, σράβετε. Παράω. Λέκτια θα ρασκάζεις. Μα το τέλος θα με το σίβαν βλέκα που έβρεμε του σε λέκτια. Αλλά είμαστε λέκτια за dropshipping, τρέω να σκοτέλεις λίγο информация. Α, информацията. Важи, важи, айде. Отма. Отма, чим се работе за моите сериозни гледачи. Айде. Айде, здраво, дечки, кай сте, бак. Днеска ќе споделаме информација со вас, што мислам дека многу ќе помогна на дечките што работат веќе со дропшипинг или на оние кои што сакат да работат со дропшипинг. Не знам колку сте запознаени, има повеќе платформи преку кои што можете да работите дропшипинг, меѓутоа е една од најпопуларната, не само најпопуларна, туку најавтоматизирана, можам да кажам, е дропшипинг преку Амазон. Во ово видео ќе споделам софтвер кој што може да ја автоматизира целосно вашата работа. Тие што веќе работат со дропшипинг знаат колко е битно нешто да се автоматизира. Затоа што можам да кажам дека таму има рачна работа која што може да се автоматизира. И конечно, еди наши колеги од Бугарија имат направено софтвер кој што навистина многу ќе олесни вашата работа. Се работи за софтверот Reprice Hub, создаден е од двојца бугари, со локација во Софија, меѓутоа тоа не е битно, битен е софтверот. Јас и во претходни видеа имам снимено за тоа, односно објаснувано за тоа што е дропшипинг, меѓутоа на кратко ќе објаснам и овде за да имате некаква представа, а доколку не ме сватите добро, можете да ги погледнете и моите претходни видеа, ќе најдете некој видео каде што објаснувам по-детално што е тоа дропшипинг. Накратко, што е тоа дропшипинг? Дропшипинг е препродажба на туги производи со одредена провизија, односно вие вложувате пари во оној момент кога на вас ќе ви купат производите што се ги прикачиле на вашата платформа. Тие производи вие не ги поседувате, туку ги прикачувате само на вашиот профил. И кога некој ќе ги купи од вашиот профил, во тој момент вие вложувате пари и ги прекупувате тие производи, односно ги препродавате. Ги купувате и го препродавате на вашиот клиент. Во ред, ајде да видиме како се работи дропшипинг преку Амазон и како софтверот Reprice Hub ќе ви помогне да го развиете вашиот бизнес побрзо. Првата работа е тоа што софтверот Reprice Hub се синхронизира со вашата Amazon продавница. Се едно тие се заедно. Што прави след? Одите на страни како eBay, Walmart, трети веб страни на ваши конкуренти, без разлика. Одите на некакви веб страни каде што се продаваат некакви производи. Си ноѓете некаков производ и што правите? Го копирате линкот од таа веб страна и го ставате во софтверот Reprice Hub. Во тој момент кога ќе го ставите во софтверот Reprice Hub, софтверот директно ќе го прикачи тој производ на вашата Amazon продавница. Затоа што се синхронизирани како што кажам. Значи само копи пасте од линкот, го ставате на софтверот и тој директно го прикачува на вашата Amazon продавница. Тоа е првата работа. Втората работа. Отколку ќе го прикачите тој производ со копи пасте, како што кажав, вие ќе почнете да ги користите нивните алатки. Односно, вие ќе си одредите каков процент сакате да заработите од тој производ. Да кажеме, доколку вие го купувате на таа веб страна без разлика која ќе биде, 30 или 50 долари, вие можете да ставите овде цена 70 долари, односно ставате процентуално колку проценти вие сакате да заработувате, дали тоа ќе биде 3%, 5%, 10%, цената, бројката, односно си ја одредувате вие. Што прави софтверот? Софтверот директно ја генерира цената.
Ајде малку повеќе детали. Доколку цената се промени на таа веб страна, софтерот Reprice Hub на секоја минута се синхронизира, односно ги проверува цените од дадените линкови. Доколку таа цена на таа страна се промени, софтерот автоматски ќе ја промени вашата цена на Amazon, што е многу битно, многу битно. Значи, овој софтер нема да дозволи вие да влезете во минус. Додека до денес се работеше на стариот метод, каде што вие морате секојдневно да влегувате по неколку пати на тие веб страни, да ги проверувате цените, па многу пати се случува нешто да ви купат, па вие да поедете да го купите, па е поскапа, па тука губите пари и такви работи, многу луѓе се откажуваат. Со помош на овој софтер, вие никогаш нема да влезете во минус. Значи, софтерот едноставно нема да го дозволи тоа. Доколку се покачи цената, тој автоматски се синхронизира и ја покачува и вашата цена на Amazon листингот, што е многу, многу, многу битна работа. Кога замислите вие да имате 1000 производи прикачено, тој автоматски генерира, односно цело време ги синхронизира податоците и доколку има некакви промени, тој сам ги синхронизира или ги генерира цените, односно целите кои што вие сте ги создале. Дали тоа ќе биде 3%, 5%, 10% на таа цена да покачува горе или доле. Не само тоа. Освен цената што оди горе-доле, што може тоа да ја прави, тој ја на некој начин синхронизира и лагер листата. Доколку на таа веб страна каде што ги купувате производите за препродажба, доколку лагер листата се намали на неколку бројки, тој ќе ви извести, или доколку остани на нула, тој ќе го исклучи листингот од вашата Amazon продавница. Така да не се случи вие да продадете нешто и да појдете да го купите од таа веб страна и оп тамо го нема. Значи таква грешка нема. И на некој начин вие не влегувате во минус или нема потреба да се обяснувате пред клиентот дека ви се потрошени или дека оштетено и така натака. Значи тоа е многу битно. И мислам дека најдобро ќе ме разберат тие што веќе работат, колку ќе им се олесни со овој софтер. А за тие што сега доаѓаат или сега започнуваат, тие веднаш ќе пројдат на автоматизирана работа. Што на некој начин можете да замените рачна работа за многу луѓе. Се зависи колку производи имате. Сега замисли вие да имате, како што кажа, 500 или 1000 производи, треба да имате еден куп луѓе, доколку не сакате вие тоа да го правите по цел ден, цело време тоа да го прават. Влегуваат, проверуваат цени, проверуваат наличности, односно гледат дали има лагер, дали нема и се враќат назад. Значи, на некој начин тоа ви е како аутопилот. Вие си оставате и можете да правите што сакате. Значи, не мора да стоите постојано пред компјутер. Доколку има некакви измени, има алатки каде што можете да ги настроите, да добиете известување доколку нешто се случи и така натака. Значи, има повеќе работи. Многу луѓе го бараат моето мислење за овој софтер или конкретно за работата за Amazon. Јас лично навистина го препорачувам овој софтер затоа што е навистина добар. Единствена замерка еве што можам да кажам е тоа што моментално функционира само на amazon.com, односно за америчкиот пазар. Меѓутоа, затоа што ние имаме соработка со Reprice Hub, со Balkan Amazon Академијата, сме во тек и знаеме дека наскоро ќе го пушат и во Европа. Сега кога ќе биде тоа не знаеме, меѓутоа дечките работат на тоа. Под ова видео ќе ви оставам линк со кој што ќе ве води директно до Reprice Hub софтерот. Нормално ќе биде одобрен и некој попуст. Доколку сакате да го пробате, има и фри трајл, значи неколку денови, можете да го пробате, да видите како навистина тоа работи. И тоа е тоа. Еве уште едно прашање што постојано го добивам. Најверојатно е затоа што луѓето гледаат секакви видеа на YouTube и на другите социјални платформи. Постојано што ме прашуваат дали дропшипингот е мртов. Значи, дечки, дропшипингот, така кажано новиот збор, работи уште пред многу, многу, многу години, односно од секогаш. Дропшипингот исто се работи и во офлайн бизнисот. Затоа што тоа е препродажба со провизија. Доколку ти имаш некои производи и ги препродаваш на некој друг, нормално е да добиеш провизија. Така да не е мртов, дечки, туку дефинитивно работи. Поентата е само да најдете добри производи, кои што едноставно вие ќе се најдете со цената измеѓу. А добри производи можете да пронајдете доколку истражувате добро, односно доколку истражувате подолго
време. Не можете да изтражите вие да седнете пред компютър за половина час и да кажете, то го има секо и така натък и така натък. Значи има доста много производи, потрошите некое време, eBay, Walmart, има още един куп продавници, къде ще може да посетувате, дори и на ваши колеги, които може да ги изкористувате, дори да препродавате един исти производ, който ще го препродават стотици луги. За всеко го има место. Само потребно е доволно изтържуване. Не може вие да седнете денес и от утре, айде да почнем да заработуваме. Потребно е некое време, како и във всекоя работа, да научите повече информация за всекоя работа и да се впущите под лавок. И тогаш резултатът нормално ќе почне да се дои. Не грижете се докато не сте ме разбрали што кажав в ова видео. Нормално и аз да го гледам пръв път, много работи няма да разберам. Со основачите на овој софтер се договорихме да направиме видео каде што тие ќе објаснуваат со детали, односно ќе го споделат нивниот екран и ќе ги споделат сите нивни алатки како работи овој софтер. Така да останете, кликнете лайк, субскрайб на овој канал, за да бидете известувани кога излезат наредните видеа. И тоа е тоа, дечко, за денес. Поздрав от топлото Дубай и се гледаме во наредното видео. Чао, чао! А сега малко да се разладеме.